среќен роден ден. Браво, Мила! Браво! Еј! Ајде, дувај! Среќен роден ден, Мила! Со тато имаме нешто посебно за тебе. Подарокот кој го сакаше одамна. Користи го умно и тоа ќе ти отвори нов свет, но внимавај како го истражуваш светот околу тебе. Се сеќаваш ли на нашите разговори за онлајн светот? Тоа е како голем забавен адреналински парк, полн со возбуда, предизвици, радости и нови искуства, но треба да внимаваш како се однесуваш и како го искусуваш. Јеј! Моето прво таблетче! Сите другарки имаат, па сега и јас. Сега ќе можам да споделам слики со сите пријатели, да играм игри, да симнувам апликации и да гледам видеа. Ќе биде супер! Мамо, можам ли веднаш да го пробам? На другарките ќе им споделам слика од тортата. Ќе видат колку е најубава. Запомни, лесно е да споделиш, но ова е голема одговорност. Ќе те научиме заедно како безбедно да го користиш, но без лутење. Ќе поставиме родителски надзор за да те заштитиме од непријатни искуства онлајн, како сомнителни апликации, линкови или пак лоши луѓе. Не кликнувај на сѐ и сешто, и те молам, секогаш кажувај ни ако нешто ти личи сомнително. Разбираш ли, Мила? Да, тато, те разбирам. Ќе внимавам, ветувам. Ама сега мораме да го отвориме. Јане, што мислиш? Која апликација прво да ја симнеме? TikTok, Instagram, Snapchat? Мислам дека треба прво да го поставиме тој родителски надзор, како што вели татко ти. Не сакам да ти се случи нешто непријатно. Мила, ги познаваш ли сите овие луѓе? Ова ли се твоите другарки и другари? Овие коментари се лоши. Изгледа како сајбербулинг. Зошто не го направи твојот профил приватен? Се сеќаваш ли што ни кажаа во училиште за тоа? Треба да споделуваш содржина само со пријатели што ги познаваш во секојдневниот живот. Па, не, јас не знам, ама мислам дека ме сакаат. Ете, погледни! Ми пратија линк за нова игра. Можеби ќе ме развесели и ќе добијам повеќе лајкови од нив. Ќе кликнам. Што пак може да се случи? Може е некој од нашето маало кој сака да ми биде пријател. Зошто па да не? Не, Мила, чекај! Тоа може да е замка. Се сеќаваш ли на приказните за лоши линкови и вируси? Ајде прво да ги прашаме твоите родители. Јане, каков си пак ти? Не мора за сѐ да ги прашувам. Само еден клик. Ништо не може да се случи од само еден клик. Ќе биде во ред. Мила! Не секој клик е сладок клик! Некој клик може и да ти донесе неволји, како овие лоши коментари кои се појавија на екранот, а што те навредија. Ајде да те научам како да се заштитиш. Ќе биде авантура полна со единици и нули, пиксели и слики, кликови и лекции. Ти, Јане и јас, тимот на супер интернет чувари, ќе бидеме фантастичната тројка. Што мислиш? Подготвена ли си да научиш како да се заштитиш од навреди и да ги блокираш тие лоши работи? Кој си ти? Како ми излезе од таблетот? Ова е страшно. Тие коментари многу ме повредија. Зошто луѓето пишуваат такви работи? А која е твојата цел? Што сакаш ти од мене? Ха-ха! Јас сум Пикси, твојот дигитален чувар. Сакам да те научам сѐ за дигиталниот свет, да се чувствуваш среќно, но и заштитено. Знаеш, некои луѓе се тажни и пишуваат лоши коментари за да се чувствуваат подобро, но тоа не е во ред, а и не е фер, ниту пак е воспитано. Ајде да ти покажам како да ги спречиш. Ќе биде интересно како во забавен парк, ти ветувам. Мила, ајде да го слушаме Пикси. Звучи интересно и изгледа како да знае точно што прави во дигиталниот свет. Здраво! Која ти е адресата? Можеби ќе ти пратам поклон, како нова игра или слатки колачиња. Кажи ми ја, ќе биде наша тајна, само моја и твоја. И зошто твоите слики изгледаат толку грдо? Изгледа и ти си гордото пајче што ќе стане лебед. Па, не знам. Можеби си во право. Ама зошто така коментираш? Тоа не е убаво. Ми изгледа сомнително. Нема вистински фотографии. Ова може да е оноа што не учеа. Булинг од лажна личност. Не кажувај ништо. Мила, се сеќаваш ли што ни кажа? Не споделувај адреса или телефон со непознати. Исто како во реалниот свет, што не треба да споделуваме со непознати. Тоа може да е и опасно. Прво правило, никогаш не споделувај лични информации со непознати во онлајн светот. И ако ти личи дека те булираат, блок и репортни ги. Види вака, ќе го направиме ова како една весела магија. Мила, зошто не пробаш и ти? Кликни на тоа копче и види што ќе се случи. Тоа е како да кажеш абракадабра, пуф, и исчезни. Добро. Вака ли? Еј, исчезна. Па ова е едноставно. Не ми се верува. Веќе се чувствувам некако полесно. Ама зошто овие луѓе прават лажни профили? Некои сакаат да мамат, да имаат некоја корист од другите или пак да повредат, но ти секогаш можеш да се заштитиш. Секогаш проверувај дали ги познаваш луѓето во реалноста пред да споделуваш во дигиталниот свет. Сите се толку убави и толку среќни. Јас сум изгледа грда и глупава како што велат. Зошто не можам да бидам и јас како нив? Сите имаат илјадници лајкови, а јас добивам само лоши коментари и ниту еден лајк, освен од тебе. Дали сум навистина грда? Не, Мила, ти си супер. Тие слики не се реални. Се сеќаваш ли кога по роденденот на братучетка ти игравме во паркот кај тобоганот? Тоа беше вистинска среќа. Не верувај на сѐ што гледаш на интернет. Многу слики се уредени со филтри и дигитални трикови. Вистинската среќа не се мери со лајкови, туку со вистински моменти на уживање, како на пример играње во школски со твоите пријатели. Ти си природно убава таква каква што си. Ајде да направиме една наша заедничка слика, ама без филтри. Што мислиш? Да додадеме и смешни уши на сите или само кај Јане? Види сега! Види, тоа е смешно. Добро, во право си. Ама како да не се споредувам со другите? Сите се споредуваат. Секогаш кога гледам такви слики, почнувам да се чувствувам лошо. Кога ќе почувствуваш тага, сети се. Секој понекогаш има лош ден, но тие луѓе не ги покажуваат нивните и ги кријат зад преработени фотографии. Тие не се вистински пријатели. Фокусирај се на твоите пријатели, како на пример Јане. Тој е вистински и е вистински пријател. Само уште еден. 99-тиот левел. Можеби ќе ме сакаат ако успеам да победам. Ќе пробам пак. Ако ја завршам играта и добијам највеќе поени, можеби ќе престанат да ме нарекуваат губитник. Мила, не, тоа не е воопшто важно. Игрите се за забава, не за да им докажуваш нешто на другите. Ајде да излеземе. Ќе играме нешто друго. Игрите се забавни, но мора да се има лимит. Животот е повеќе од екрани. Има сонце, има трева, има забава, има другари. А ако те булираат во игра, репортни го и излези. Види, еве вака се прави тоа. Ти текнува на магијата? Само тука е како да го исклучиш светлото. Пробај, Мила. Репорт, опа и готово. Потоа, ајде да зборуваме за лимити. Колку време да трошиш пред екранот и зошто? Добро, репортувам. Не ми се верува. Па и ова било лесно. И веќе се чувствувам подобро. Ама како да знам кога е премногу? Мене никогаш не ми е премногу. Понекогаш заборавам на времето. Еве, на пример, постави тајмер или кажи им на твоите родители. Вистинскиот живот е надвор. Еве, оди играј си со Јане во паркот. Деца, запомнете го ова патување. Секогаш кликнувајте со срце, не на брзина. И ако се случи нешто сомнително, кажете на некој возрасен. Тие се вашиот штит. Ајде сега, одете играјте надвор. И Мила, сети се, ти си супер! Без разлика колку лајкови имаш. Ако некогаш се сомневаш во тоа, јас сум тука. Побарај ме во таблетот. Благодарам, Пикси, на лекцијата. Ќе те побарам некогаш за некое ново забавно искуство. Да, и јас. Ајде, Мила, да им кажеме на твоите родители што се случи. Мила, видов дека ти беа насолзени очите. Што се случи? Преку родителскиот надзор видовме дека имаш многу пораки. Некои изгледаат лоши, некои невкусни, некои дури злобни. Некои луѓе беа лоши со мене онлајн. Ме нарекоа грда и глупава. Се чувствував толку навредена и повредена, како никој да не ме сака. Не разбирам, зошто луѓето се такви? Кликнав на линк и влегов во некој дигитален свет. Научив некои нови лекции, но сега ми е многу страв. Горди сме што ни кажа. Ние сме тука за тебе. Ќе ти помогнеме да се снајдеш во дигиталниот свет и да ги блокираме и пријавиме тие профили кои патем може да бидат и лажни. Родителскиот надзор ни помага да те чуваме, но најважно е да ни кажеш за сѐ што ти се случува. Ајде да го направиме заедно сега. И кажи ни повеќе за тој дигитален свет. Звучи како да имаш многу да ни раскажеш што се случило. Да, и ќе поставиме нови правила. Колку време на таблет и што можеш да споделуваш, а што да симнуваш. Ти си наша ѕвезда, како што е Пикси твојата. Деца, Мила и Јане имаат ново доживување и сакаат нешто да ви раскажат за сајбербулингот и како да може да се заштитите. Слушајте внимателно, ова е важно за сите. Мила, повели. Никогаш не споделувајте лични податоци и секогаш кажете на некој од родителите или старателите или некој од наставниците ако некој ве навредува онлајн. Јас го направив тоа и сега се чувствувам посилна. И не верувајте на сѐ што ќе гледате на интернет. Многу слики се невистините, многу профили се лажни, многу линкови се исто така лажни. Ако ве повредат, не молчете, зборувајте и кажете. Еве, на пример, можете и на наставничката. Вистинските пријатели се и во реалниот живот. Не дозволувајте лајкови да ве ја заменат среќата. Играјте и уживајте надвор, како и ние. И во игрите, ако некој е лош, репортнете и излезете. Исто е како да изгаснете светло. Интернетот е безбеден само ако го користиме со ум. И запомнете, булингот боли, но заедно сме посилни. Благодарам, деца. Ова е лекција за сите нас. Биди безбеден онлајн. Пријателството е најголемата суперсила. Кликни безбедно.